vardı? Hayırlı Ramata. Abi. Nasıl kaçam gore ili? Ne ya yaz ki sinirim dolu. Hay. Što ima? Kako što ima čorbođi, pa dojdem za ona što se dogovorio me. Ti ja donesem stokata. E sad kaži mi, da li ka zemeš ili ne? E mi, vidite, ako najdiš nekoj poaren, kupuješ od mene, daj mu ja nemu. Ja sam čovjek od zbor čorbađi, so tebe se dogovorio i tebe ke ti ja dadam. A to, da li ke najdam podobar kupuvaš, to se ga i ne je mnogo važno. Pa da svoči me rabotat, a? Ja, svoči me. Kako što se dogovoriš, me treba za stokata da mi dadeš 300 altani. Koliko? 300 altani. 300 altani? E, dade. A ve, ne se dogovoriš me nije tako? Je se dogovoriš me 290 altani. Grešiš, čorbač. Grešiš. Zbor dade. Da vidiš, robata je mnogo ubava. I nemoj da bideš titi za 10 altani. 290 и ни алтан поиќе. Не е убаво што ми го правиш, Чорбач. Не е убаво. Збор даде. Туку ме најде во Небреве, ми требаат алтаните за друга трговија. Ајде, нека ти биди. Дај 290. Еве, 290 има тука сток мени. Преброиш ги? Не, ти верувам. Само, стоката кога ќе ја донесеш? Па... Кога сакаш и каде сакаш? Дали сакаш дома или на дуќан? Слушай, донеси ја на дуќан. Арно? Че дојдам јас, ја видам. Ако е арна, салал нека ти се паричките. Ама ако не ти ја ставам стоката, ќе ти ја вратам, да знаеш? Без гајле, чорбаджи, стоката е многу убава, многу добра. Ќе ја видиш. И добре. Хајде. Така нека биде. Хајде, здраво. Хајде, здраво. Eto, kafe ne se napija i da sakaš, jer nemam sol, šta će ti pravi. Го виде? Кога? Ой, ще дойде търговецът. Се наконтил, се дотерал. Тебе конте се прави. Защо? Ми се блуе, кога ти видам таков човек. Не економист. Човек, що ги фърла парите за нищо. Луѓето трябва да живеят човечки. Не како добици. Хай, мори, па ти. Що ти фали тебе? Е, на злато, мори. И на пари спиеш и седиш, ти уште ке се плачиш. Ох, за плачење сме на живота и ти и јас. Туку од пишаното не се бега, тоа ти е. Шо сакаш да кажеш? Шо сакаш? Измрзнав ме, изгладнав ме и ти тоа сакам да кажеш. Сакаш да кажеш да ги фрлам јас, така парите, да се грееме, е? Луѓето ти реков треба да живеат човечки. Хај ти мене кажи ми зашто ти се парите. Сум ти го кажала ова сто пати и не е веќе закажување, ама пак ќе ти кажа. Како ова ли мори? Како тој? Се захватил куќа да прави. На ова време нека само нека прави. Скоро ќе го даде валиментото. От, ќе му купам се. Знаеш како ќе станам? По чорбаджија и од паша. Оддалеко, која ќе ме види, ме тани и ќе ми прави. Ако мака не сум јас облечен, суреден мислам. А зашто ти се парите, те прашам? За живот, за живење. Измрзнав ме, изгладнав ме. Не даваш
Да навалам оган, не да ваш свеќа ноќе да запалам. Не, не ја пал, не плаши се. Де? Не да ваш да се облечеме, да се згрееме, да се најадеме. Слуши, а јас те слушам... Зашто ние да не живееме како луги, како што рекол Господ да не, се живее? Не. Абе доста бе? Мисли, да те слушам, треба така да те вртнам една преку носо. Абе ти ме учиш тука мене на неекономије бре, на недомакин лук? На што личи бе ова? Јас растори куќа си. Растори куќа си бе ти? Растори куќа сум јас. Слушай, абе ај што късмет имав јас со тебе, што не си најдов некоја убава економија жена, домакинка жена, салам. А не вака, растори куќа. Ајде, и што нема некој човек тука, така домакин, збирач, шпараджија како мене, муга бе со него да си чинам. Што не... чува за старост, не? Да, де, ништо не јади сега, само за старост треба да чува. Ама ако остане жив. Што рече? Ништо. Има еден таков, има. Каков? Таков домакин како тебе, голем домакин. Билама... Економис? Економис, ама не е од тука, од друго село е. А, што ми од друго село ще ми кажа, нема да дам јас таму да си јабам чевлите, да одам бюри до таму. Ма не оди, кој ти реков да одиш? Јас не ти реков да одиш, не оди. Од кај знаеш ти за тој човек? Од кај знам? Ја видов жена му. Кога бев да купува малишта на старо. А. Ме виде и таа мене, и ме виде најбербат од сите облечена и си рече, ова е сигурно кета. Чула за тебе. И за мене чула? Чула, дека си голем домакин. И така. И мажот ти бил домакин, ама таа вели поголем домакин и од твојот, сигурно. Од мене поголем? Така рече. И не сум чул да постои поголем економис од мене. И јас не сум. Домаќин. Слушай, дај ми ги чевлите, јас веднаш ќе тргнам на пат да го видам тој човек. Бил би нешто ќе научам од него. А, може многу арчеме, ние па да научам. Па може, да. Арчењето крај му нема кај тебе. Крај... Ова требаше да го пиеш 3 дни, си го испила. За колку? За 2? Еми, еден. Еф. Ден треба фазла. Не. Како да ги... Ви. Полека, мори, полека. Па дупка има. Ајде, ја скокаш дупката. Види ја. Абе, овие чевли ги видаш да ги јабам. Овие се джигитнови, бе. Овие ми се за празник. За Великден ги чуваш. А, така, дај ми ги оние што ми се за кататен. Тие, е така, тие, обесените, слушај. Тие. Е, ајде да мислиш дека јас и овие ги носам се. Овие една од едно село купена, друга од друго село. На телјан ги купував, знаеш? Па знам. Слушај, ама во овие има уште носење. Знаеш што ќе направам јас? Да не си ги изабам јас чевлите, ќе си ги носам ваха преку рамо. Че си одам бос, че си поодувам, чат пат, ако не ми студи. Ајде, од време на време кој седам да се отпочинам, може да си ги обувам, знаеш, да ми се стоплат нозете. Оди далеко е, ако одиш, оди 3 сати одење име до таму. Слушай, знам, ти нисам веднаш, ама ти да не си палела свеќа, оти ми е бележана. А така, ова, а ова си го испила, нека стои така празно. Слушай, и јадење да не ваќаш. Малку перис, виќ колкава си. Сум го заклучил јас таму јадењето, клуча го джебот си го чува. А и огнот да не го палиш. Броени ми се дрвја. Ке одиш, ке не сам сега само да ти кажам овера. И дрвјата ми се броени. Се знам. Економија да праиш, знам. За старост да се најди. Се на ум си знам, ајде. Јајде.
Што ме? Што ме гледаш? Што се клештиш, море? Бе, те гледам вака, па си викам, а бе, човеков мора да има мака. Ми тој решил да проси, а? Кој? Само, слушай, да ти кажам. Од оваа куќа немој да просиш. Тука на просјаци ништо не даваат. И не треба да даваат, море. А? Не се улови, бе. Тие да шпарат, економија да си прават, а потоа да го фрлат тоа на ојлевци, дојлевци. А, бре. Абе, каков просјак си ти ако мислиш така дека не треба да даваат ти на овој, ти на оној, ти. Па каков просјак си ти? Кој е просјак, море? Па ти. Очи да просиш. А, ајде, море. Јас ниту сум барал од некого нешто во живота своја, ниту давам. А, значи така? Абре, да не си ти како оној онде, а? Значи и ти си чорбаджија, ај леле. Тргнал скржавец од кај другиот скржавец. А овој скржав. Каскатија. Го погоди збороде, леле. Домакин, мори се вели. Каскатија. Поголем каскатија ниту имало, ниту ке има од вас двајца, да знаеш. Хеј! Зареден малку беше мајтап да си правиме со него, та сега двајца ни требаат. Еве сега ќе одам на сред село да знаеш и ќе кажам дека нашиот каскатија си нашол другар друг каскатија, да знаеш. А јас мислев дека само еден е. Ајде туку дроби ладна попара, море. Ајде овој си таму. Ајде нога пред тога. Јас сум, пријателе. Кој си ти, бе, пријателче? Јас сум. Шо направи, бе, пријателе, бре? Абе, вратата ми ја искажи, бе, пријателе. Ако, пријателе, ништо. Како слушай, ништо? Јас сум ти еден пријател твој од другото село. Домакин човек. Економист. А? Шпараджија. И немам таков кај мене во селото домакин спроти мене, муабет да си чинам, да си направам, сите се расипикуќи. И жената ми рече за тебе дека во ова село имало таков човек како мене. Па решив да дојдам, да те видам и муабет да си скршам со тебе. Чунки си бил поголем домакин од мене, ќе научам си велам нешто. Арно бе, пријателе, значи ти си тој... И јас имам чуено за тебе. Ага. Да, само не можев да дојдам. Многу пати чинев така, вика, мај додам да го видам пријателот, па си велам да отопли малце, та да можам додам бос, да не јарчам пинциве. Еми, јас така. Ага. Јас дојдов, ајак-ајак, полека, нога пред нога, е, по некој време ги носев кондурите нарамо, си одев бос. Да не си ги потрошам. Така треба. Ќе седнев да се одморам, си ги обував куку, така, за да ги стоплам нозете. Да не се арчат. Да, така, да не се арчат. Пријателе. Е, па, пријателе, бе, а бе, ти си бил многу поголем економист од мене. Браус. Ти ја гледам оваа вратата, партал. Како бре, партал? Така. Ти ми ја скрши вратата сега. Ако де... Вратата си беше уба и убаво си стоеше. Јас од озгора си рипам. Не отворам. Оти. Пријателе, ама ти да не се секираш. Јас ќе ти дам еден ментеш за оваа врата. Каков ментеш? Оти ментешот ти се откачи. Најдов еден ментеш на буниште. Ќе ти го продам за ефтини пари. Слушай да ти кажам, пријателе. Ти ментешот мене ќе ми го даиш без пари. Така okay. Да знаеш. Оти ти ми го скрши. Браво сме. И да се слуша за тебе глас дека си голем економист, а бе, на вистина си бил поголен економист и шпараджија и од Вујко ми Лазар Бараков од Мокрино. Него познам. Ау, поголем шпараджија тој и од тебе и од мене. Ај, само на воздух живее. Леп не јаде. Чај не пие, мрсен му бил. Аман бе, пријателе, ила да ми кажеш за него, белки ќе научам нешто. Е, од него може да научиме. Е, полека на скали, бе. Пријателе, ајде. Преку една да не се арчат многу. Браво, пријателе, ти си бил поголем економист. Скалите ти се побатал од моите. Преку една? А, така. Пријателе. Ова да може човек да го прелета и овие што ги имаш да не ги изарчиш.
Дай, вати ме за раката. А, така. Ти дай, Господ, крила. Може, ќе летни ме еден ден. Ай. Пријателе. Ай. Ајде. Повели, пријателе. Седни. Сполајте. Сполајте. Полека, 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 полека. Оти тоа, полека, ме, пријателе. Ме, пријателе, шо ти кажам. Каква среќа имаш, најчурук столче. На тебе ти се падна, ама... А, слушай, јас го подпрем. Не бери га, лечи. Е, оти и не го дуздишаш салам така. Како, бе, пријателе? Шајки да арчам сега. Не оди. Домакин голем си. Економист е. Јас тоа го видов уште по скралите ко се качував. Ајде. Побатал ти се од моите. Гледаш? Душа ке испуштев од страв додека се качував да не паднам. Велам да може да прелетам. А и жената, пријателе, и жената ти е побатал од мојата. Потпри го. Арне, арне. Браво. Види да ти кажам право, пријателе. Домакин лак. Ето, така? Така се пират пари, пријателе. Јас овие... Али што се на старо си купува. А, така. Е, така. Иш да не. 10 години. Ето, ти издржат. А и после може да и носиш. А, старо си е старо. Браво! Економист голем си ми. Епа, пријателе, така се води търговија. Браво. Де, приготвам свеќава за вечер нешто да... Оти, Мари? Сготвам. Е, како оти? Полека? За вечер? Еми, до вечер, кола е работа, вечер и месечина ќе излегне. Иш да не, тука се гледа од... Да, не. Ќе светни малку месечина. Ајде, ост, не прај арч. Со години човек не е ни влегол во куќава, рети е. Не, домаќи, не, слушай. Нешто да направи. Не, треба. Јас си носам лепче троа, а и соуца си имам. Од бакало си ја земам. Пари не да, му ја побарувам тики туку така. Шо бе, пријателе? Сол! Лепи сол јадиш! Таде! Леле! Ја само лепи вода! Нема, пријателе! Сол, не? Ја би тој арш, бе, пријателе! Како? Не бива, не ода ти работи така! Браос! Голем економист си! Голем! Поголем од мене! Така, пријателе! Ја се суакал. Ова чини, ова не чини. Тука... И ќе се обира. Ја да припремам едно чергиче за спиење за вечера. Чергиче? Да, е тука да си прилегнеме. Е, оти чергиче, море, жено... Буди, не треба сега, чергиче ќе постелу. Браос, пријателе. Ми ќе се свиткаме тука така. Таков те сакам, домакин да си, економист. Слушай, јас да ти кажам и мојата жена така. А. Черга сака да постели. Цел живот ја учам, ама ука не фаќа. Черга. Ајде, де, не научила. Ајде, стално ја гледам жена му, ја среќавам кај оние на старо што купува, што продава, де. Аха, а, шо сакаш па ти? А ти да не сакаш, мори, кај златарот да одиш, а? Сус, седи и молчи. Так. А, браво. Ајде, трошо. Не, арч не треба да се прави. Не треба, бред. Абе, муабетот не треба да го арчиш туку така, шо се велиш. Јарно си велиш. Ај се си поседиме вака со раците и да се погледаме малку бели во очите. Тука арч нема. Арч нема. Ај, така. Може и да си дишиме? Полека, домакинг. Аман. Ами лозницата ќе ја изушиш да му се не види? Ајде. Епа, полека. Полека на скалите сега. Пријателе, многу ми беше мило што дојде да ти кажам. Пријателе, мене ќе ми биде уште помило ти да ми дојдиш дома. Да ми го видиш домакин лако. Ќе видам. Е, муабет. Троа да си чиниме и да се гледаме пак во очите били. Е, таков те сакам, бре. Полека, ајде. И поздравија многу домаќинката. А, сполајте домаќинке. Ќе поздрава. Ај, со здравје. Ај, со здравје, с Богом, пријател. И троа пособлекувај ги опинците да не сториш арч, разбираш? Арно, Вилиш, арно, попат. Ај. Thank you.
Прашо, базике, од каде да почнеме? Ме прашува од каде да почне. Од кај сакаш почни, кај сакаш заврши, се поред. Ајде бре. Поред. Ајде удри. Така. Да. Подолу. Ето. И овде, на средината. Така, удри. Лили, кейф ми е на душава. Уште! Добар ден, добри луѓе. Шо е ова работа? Вакво нешто до сега не сум видел. Остајте, чекайте малку. Кој си ти? Јас? Аха. Јас сум од друго село. Па дојдов, ја барам куќата на еден мој пријател, ама во село таква куќа не гледам. Чекай. Као што те гледам вака дотеран, ти ке си пријателот на мојот маш. Него го бараш се. Не е тука. Оти не е тука. Умре. Си умре. Леле, лесна му земја. Тешка да му е секоја педа над глава. Ти така мори домати. Ова е неговиот гроб, го гледаш. Овој гроб што го тепат, тука лежи. Аман мој! Знаеш, оти? Оти? Оти беше милиондера, живееше како чергарин, ете затоа. Оти живеев на вода, а капка вода не ми даваше, ете затоа. Оти ме измачи. А куќата знаеш, зашто не си можел да ја најдеш? А? Оти, ја нема. Таква батал куќа во селото веќе нема. Нова си направи. Нова? Леле, о тоа умрел, сиромашко. Не. Беше умрен кој ја направи. Ако беше жив, ќе направив јас куќал. А знаеш ти, ти веќе да не ми доаќеш. Оти? Оти од таков, како тебе, душата ми излезе. Еден таков на живота ме избачи. Е, сега ќе поживеам малку. Уште ли чорбаджике? Удрете, не прашувајте. Удри! И овде. Така. Гледај. За кого како? Тука е, дојди. Хајде. Добар ден. Што барате бре луѓе, да не сте сгрешиле? Ни пратија, еве фустан. Така. Има, видиш што убав? И има нешто за храна и боја за бастување, јајца жена. Сгрешиле, не. Тука е, тука ни рекла не, ова тука, куќа. Разбере, чекај се, јас и ти да се преслушаме, убаво... Не сгрешиле, жено. Не сгрешиле. Сите овие работи се за нас. Не можам да поверувам. А? А е сумот да не си се... Не мори, жено. Аре сум ја сумот. Ајде вие растоварете и одете си. Хајде. Ајде, бе. Хајде. Ама денес,
Каква школа сум научил. Чудаджија, готово разтовари сме. И па добро, ајде, одете си тогаш. Ај со здравје. Ај со здравје. С Богом, Чудаджија. Е, жено, денес ова школа што го научив, никој пат до сега не сум го видел. От и овој живот еден бил, разбираш, и треба убаво да се проживе. Е, затоа решив од утре да го мениме. Ќе направиме нова куќа и ќе си живееме богато и убаво. Значи, од денеска не си скржавецот Каскатија? Види, жено, името може да остане исто. Разбираш? Mm-hmm. Ама ние, ние ќе си се промениме и ќе си живееме убаво.